Ме боле кур, па парарарарарарам. Ме боле кур, па парара. Еми ги искараха в грцки полициски участок. 18 пензионери, старци од Бугарија, отишле Баница, местото на загинувањето на Гоце Делчев, да го посетат. Браќа од Европскиот сојуз им го сопреле автобусот со полициски конвој у станица. Европска унија, ова, Европскиот сојуз, си ги уапси браќата, старци, пензионери. Лепота. Браво за Грците! Браво за Грците! Да видат Бугарите какви се Грците! Да видат колку се исти, същи с Грците, не с Македонците, с Грците сте същите, същи, како викате. Се чудат, згрозени. Вика, се што искаме да се, извинение, да кажат оти се побркале. Демек се збуниле нешто. Не, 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 не се збуниле. Верујте, не се збуниле. Такви се. Табиет, истиот како вас. Не можете да не малтретирате соседи, странци кои ги сметате за пониска раса од вас, за пониска класа од вас. Не може да не малтретираат. Истите сте. Бугари, истите сте. Кога сте у позиција на моќ, на сила, не што вие сте ја заслужиле. Кога некој ви го штити јак грбот, истите сте. Същите. Като Грците. Ама браво за Грците! Тој еден, вика, од пензионериве, вика, јас, вика, им казах, вика, сеа не знам ја бугарски, тој ни дијалектот нивни како е. На македонскиот не го знам баш добро. Вика, на излегување, вика, им кажувам на Грците, ова нема смисла, заедно сме во Европската унија, заедно сме, седиме еден до друг, браќа, ова нема смисла, ова е жално, тажно. Гркот му рекол, аре, тамо гле си патот, уште ќутак. Така ти мавна. О, о, балкански примитивци, и едните и другите ги ставија во Европскиот сојуз да си вадат очи. Што сакате од Европска унија, бе, дечки? За каква Европска унија правиме муавет? Кога стигнаа Грците и Бугарите утепани од Господ, со менталитет каков што им го дал Господ никаков, да бидат делови од Европската унија. Со ништо не заслужија. Само со местоположбата што им ја дал Господ, морињата, И НАТО процени, дајте ЕУ, стајте ги увакво, Русија да ја малтретираме, поблиску да ни биде, Русија да ја малтретираме. Тоа беше причината. И Романија, и Грција, и Бугарија, зашто влегоа во Европскиот сојуз. Во Европската унија, да. Ова, Бугарија, бе, ме изнасмеа. Ги уапсиле. О, пензионери. Таа едната 90 години. Ако. Кога ќе погледнете Бугари у Грците, секогаш, као сега што пак се отсвикате што ви направиле Грците на вашите пензионери, кога ќе погледнете у Грците, да се погледнете како во огледало какви сте. И бетер у некои ситуации. Пошто сега они полагаат право на Гоце Делчев. Решиле, сватиле дека има место Баница кај што е он утепан, и ајде да го ја виделе Баница, демек да видат кај е точно местото кај што погинал Гоце Делчев, кај што загинал. Опколен од аскер, предаден од своите, како што обично било у такви ситуации. Ајде идеме да видиме. А, сега почнаа да си го својатаат, а и Грците ја сменија песната кон нив. Да не си го својатавте Гоце Делчев, немаше ништо да ви се случи. Ќе ве пуштеа кај сакате да идете. Само да знаете, ние што правевме со тие Грците од 45-та навака. Нас еднаш од граница Бугари не вратија, на одмор бевме 82-та, трета. Со родителиве, ја, брат ми, родителиве и другари некои на татко ми, исто фамилија, идеме у Грција, Југославија беше 82-та. Пари имавме. Кај сакавме, можеме да идеме. Барем така мислевме. Замислете, не врати од граница, затоа што татко ми на сликата на тој грчкиот што полицаец му личеше на егеец. Луѓе, ова е апсурд што ви го кажам. Мајка, татко и две мали деца, ја и брат ми, не вратија, ја имав 10 години, брат ми 7, не вратија од граница, затоа што татко ми на сликата им личеше на егеец. Ние немаме никаква врска со Егејска Македонија, мојата фамилија. Можете да замислите тој фашизам каков беше? Да не ја кажем што им се случуваше на егејците од граѓанската војна 48-ма, па мислам дека и до ден денеска. И ден денеска, ева, 2016 еднаш така, кога последен пат бев у Грција, на плажа еден ми шепна. Ме гледаше, јас со децава се расправам тука, искаче од вода, ќе врне невреме, ќе има, ајде идеме се заоблачи нешто ово она. Сабајле беше предпладне негде 11 сат. Ми шепна кога проаѓа вака покрај него, деца кога ги пратев, тоест душек некој бркав им отиде или некоја гума ли им отиде по тоа. Ми шепна човекот. Ми шепна: „Од Македонија си.“ Вака ми шепна, 2016 година. Апропо, вашите бугарски тврдења дека у Грција живееле Бугари. Вака со насолзени очи: „Од Македонија ли си?“ „Македонец, да.“ И почна македонски да ми зборува. Да видите, ако, да видите со кој сте во сојузот и кој ќе ги погледнете нив, да сватите вие какви сте. Тоа е многу добра показна вежба. Арно ви направиле Грција. Да сватите какви сте. Ама изгледа нема да сватите, пошто вие обично ја презимате улогата на жртва. Сте се вие жртви, жртвите, па тоа иде на секој медиум во Бугарија. Леле, леле, Грците, нашите пензионери ги искараха во полициски участок. Ги искараха. Еве, па ве искараха. Нели? Пошто сте добри комшии, братја во Европејскиот сојуз. Е, баве глупаците, е, баве, е, баве сојузот, е, се посерам на тој сојуз. Ко рогови у вреќа сте тамо. Кој Европејски сојуз, бе? Ќе се распадне за 5 години и ќе си јебете мајката. За 5 години максимум. Нека ве мавне сега Иран со ракети како што вети, многу побрзо ќе се распадне. Многу, многу побрзо. Само ептен се исплашени сите. И Иран ако нападне на Црно море, и Турска ако нападне Израел, каков НАТО, каков Европејски сојуз, тоа у 24 часа ќе се спакува и у recycle bin, у контејнер. Комплетно само ќе се спакува и само ќе си се фрли у контејнер. И НАТО, и Европејски сојуз, и цел поредок геополитички. Ги искараха во полициски участок. Е, будали едни. Е, будали едни. Ко ви даваат нон-стоп ветер у грб, ако е. Само финтава што меѓу себе почна да си прават дубари. Не може да издржат. Тоа е, луѓе, тоа е табиет. Бугарски, грчки табиет. И пази сега, некој им шепна, им сугерира дека се дел од еден сојуз, дека мора да бидат фини, мора да бидат браќа, мора да се почитуваат. Не можат. Тоа е менталитет. Не можат два народи со краток спој да глумат другарство долго време, партнерство, пријателство, братство. Не можат. Колку има такви во Европејскиот сојуз, што се со краток фитил и со таков менталитет? Кој знае колку ги има. И сакате вие да, тоа се рогови у вреќа, убаво кажав, и сакате вие тој сојуз да функционира, па после се чудиме зашто како партнери у НАТО и браќа треба да се браниме. Не дај Боже не нападне Русија, не нападне Кина, браќа во НАТО треба заедно. Бугарите не те признаваат за народ, не ти го признаваат јазикот, не ти го признаваат идентитетот, културата, за све вика дека е бугарско. У НАТО седат, седиме еден до друг, треба утре да очекуваме дека Бугарите ќе не бранат ако не нападне, пример, Кина една. Или Кина, Иран. Иран страв у кос има набиено од нас, од Александар. Уште првите две букви на Александар кои ќе му ги спомнеш, они се серат у гаќи. Кина, исто. Кина, ни Кина има страв у кости од нас. И текна 98-ма. Чиле, овие, кој им кажа на Кинезите: „Кој бе, ние го признаваме Тајван.“ Се усра у гаќи. И Македонија и 2 милиони жители имаше тогаш. Им кажа на Кинезите: „Ние го признаваме Тајван“, кој бе? После, додуше, малце ни ебаа матер, ама стравот им остана. Сега си викаат Кинезиве: „Овие се будали Македонци, може да го окупираат Тајван.“ И затоа постои опасност да не нападнат. И се ние треба да очекуваме Кина кој ќе не нападне, Бугарија да не брани? Не бе, луѓе, тие за народ не не признаваат. Тој очите гледаат и кажува: „Ти си Бугар, македонскиот јазик е бугарски“, ечи по Бугарија, у парламентот ечи. Ја не знам дали тој бугарскиот парламент еден да прашаш од тие ќе ти каже: „Луѓе, тропаме глупости. Шизофрени сме, имаме дијагноза, какви Македонци, Бугари, што ви е на вас?“ Нема бе. А тие депутатите тамо, пратениците, ги има народ избрано. И како да размислува народот поинаку од нив? Па овој така го избрал народот, пошто одел од село у село и кажал дека Македонците се Бугари. Народот му викал: „Браво, тебе ќе те гласам.“ Е, да, само сега проблем има, со Грците се у екипа, у Европејскиот сојуз, Унгарците вамо. Чесиве не ги сакаат Бугариве. Пошто исто Чесиве се нервираат што Бугариве ја својатаа цела историја на Балканот, ја викаат бугарска, каква цела светска историја ја својатаа. И нормално. И сакате тоа да функционира? Ајде да видиме до кога. Ги искараха, вика. У полициска станица пензионери тргнале да видат кај загинал Гоце Делчев во баница. Овие ги уапси. Зашто, никој не знае. Овие барале посолството. Бугарско имињава им се со посолство во Солун. Барало, како се вика? Објаснување, ај на македонски ќе кажам. И овие не им дале. Пошто се браќа, пошто се другари, блиски бе, у Европска унија седат заедно сега. Ја као Грк на Бугаров да му објаснам зошто сум ги апсел неговиве, нема зашто. Е, па се подразбира тоа. Здравје, утре Грци ќе дојдат у Бугарија, уапсете ги. И вие искарајте ги, искарај, како е тоа, у кој се смени? Во полициски участок. И вие да ги карате, та, мислам, и овие вас ве караат у полициски участок, што викаат Срби, и вие нив ќе ги карате, и ќе се карате така, фино е. Мислам, ова карање во сербски, во сербско значење. Карање е друго. Вие кои кажете „не искараха“, е едно, ама Србите кои ќе кажат Бугари „ми смо вас искарали“, тоа е сосема друго значење има. Кај Срби има позаебано значење ако ви кажат на вас Бугариве: „Бугари, ми смо вас искарали јако и темељно. Бугари, ми смо вас темељно искарали.“ Значи, друго значење има. Вие сега не знаете сербски, ама еве ние од сербски свет, ние ќе ви кажеме какво значење има. А многу исти, сличен збор имате со Србиве. „Не искараха“, нели, „не искараха“ и ако каже Србин, „искарали смо вас“. Тоа е друг глагол е тоа. Кој ќе ви каже Србин, „Искарали смо вас. Бугари, ми смо вас искарали темељно. Искарали смо вас динамитно. Тако смо вас искарали што сте се посвршили.“ Не иде сега баш ова. Али добро, вежбаме сербски, пошто ние сербски свет, Македонци, многу сакаме Срби. Бугари ич неќе, ама Срби како сакаме. Без Срби ние сме, но, изгубени у свемир. Што сакав бе да кажам? Нешто? Сакав нешто да кажам, се со карањево, не беше карањево, ми упадна само. Да му ебе мат. И така, да си се карате вие меѓу себе со Грциве, најпаметно ќе биде. Таман малце ќе подзаборавите на нас Македонци. Вие карајте се меѓу себе колку сакате. И по сербски, и по бугарски. Како сакате, само карајте се. Мислам, Да, како и да е тоа значењето, јеби га. Ама видете вие у речник што значи кај Србиве, искарали смо вас, да кажеме. Да. Србите исто пис јазик имаат, многу таков. Да. И тоа. Инаку, ко сме кај Гоце Делчев, ја баш би сакал, не знам у кој град дечко ја правеше анкетава, или Прилеп, или некој друг град во Западна Македонија, некој град во Западна Македонија, не знам кај беше анкетава. Магарици и магариња македонски, над 20 години, беа прашувани од дечково новинар шо беше, каде бил Гоце Делчев кога започнало Илинденското востание на 2 август? Прашањето беше, каде бил Гоце Делчев кога започнало Илинденското востание? Магариња и магарици македонски, сите над 20 години, одговараа на прашањето. Ниту еден не знаеше кај бил. Ниту еден. Кога ви кажав зошто не шлашкаат како сакаат, зошто има народ во Македонија, Македонци, има такви, кои што кои ќе им кажат Бугарите, кои ќе им порачаат преку онаа квислиншкана партија наречена СДС, кои ќе им порачаат дека Гоце Делчев е Бугар, зошто има Македонци што климаат со глава и што викаат: „Па добро бе, нека биде Бугар, дај само да влеземе во Унијата, да имаме кикирики за јадење, понекогаш сладолед и понекогаш не знам шо, чизкејк.“ Ете, затоа има Македонци за кои што им е свеедно дали Гоце Делчев бил бугарски или не. Тоа беше град, западно-македонски дијалект кај што се збореше, не знам стварно кој град беше тоа во анкетата. Тоа е фасцинантно, тој клип треба да го изгледа нашата власт, Министерството за образование, и да одлучи како понатаму и што понатаму ќе се прави со ваква младина. Овие беа више малце пораснати магариња на 20 години и магарици. Немаа појма кај бил Гоце Делчев кога започнало востанието. Знаете какви одговори даваа? Дури тие што беа у штос, демек, ај шега ќе правиме сеа, беа страотни да ги слушаш, жални, срамни за слушање. Пошто не знае, сега ќе се правам духовит, пошто не знам кај бил Гоце Делчев кога почнало Илинденското востание. Страшна работа. Како им текнало на прашање да го постават? Веројатно знаат каква е ситуацијата. Ете, до тамо ни се сроза, ни падна образованието и општата култура. Комунистите, она популарно кажани комуњари, верувам, сигурен сум 100%, дека у времето на комуњарско, кога не постоеа, кога беше само комунистичка партија, кога сите му се клањаа на Тито, кога не беа СДС, ВМРО, никој кога немаше, у она време да прашаше било кој Македонец дали дете од 8-9 години, дали млад човек од 23, дали постар некој, да не правиме муавет. Сите знаат кај бил Гоце Делчев кога почнало Илинденското востание. Значи, не бил во Кукуш, не бил на Сорбона во Париз, не бил во Цирих, не бил во Тирана, не бил во Софија, не бил во Београд, не бил во Скопје, не бил во Штип, не бил никаде. Го тепале Турците. Пред Илинденското востание. Тоа ќе ви го кажеше секој Македонец у време комуњарско. Оние магариња и магарици од тој градот, пишете ми у коментар за кој град, у кој град е праена анкетата, многу ме занима. Не знаеа кај бил Гоце Делчев кога почнало Илинденското востание. Шо правиме муавет ние, бе? За шо правиме муавет? После да нема химна пред почеток на настава у вакво, у школа, верујте ми, треба да се врати она идеја на Груевски што беше со химната, нели? Треба да се врати. Треба последно прашање на секој предмет, дури на математика, да биде: кај е роден Гоце Делчев, каде загинал Гоце Делчев, кога загинал, кога е роден, кога загинал. Ама математика си полагал, појма немам, алгебра, геометрија, последно прашање да биде: која година е роден Гоце Делчев, која година загинал, каде е роден, каде загинал. Жими све. Исто географија, историја. Последно прашање на секој испитување или тест, ова да биде прашањето. За Гоце Делчев се, што остана за Кирил и Методиј? Што остана, пример, појма немам, за Панко Брашнаров, за Ченто, за Менто, за, појма немам. За Михајло Апостолски. И за ред други дејци и од Илинденското востание и после Илинденското, кои што ја носеле идејата на самостојна, суверена Македонија. Кога за Гоце не знам. Ја не знам, да им прашаше уште други прашања, трик прашања у врска со темата, ја мислам дека ништо немаше да знаат. Магариња, магарици над 20 години. И ве молам, ако го имате видеото, у коментарот објавете го под ова мое видео обраќање. И да го види Министерството за образование и власта. Да видат до кое ниво стигна младината. Младината, тоа се веќе сериозни луѓе, 25, 26, 27 години. Облечени како бугарски певаљки на тоа Пайнер ТВ, како се викаше. Као српскине турбо фолкерки облечени. 80, небитно е изглед, 90 кила, нозе Горан Пандев, минич до пич. Појма нема. Дали битно им се нафризирани, битно силикон имаат, нокти имаат толкај стаено, бузи имаат толкај, ко да сркале мед директно од она кошница за пчели, и лупетаат дека бил Гоце Делчев у Париз, кога почнало Илинденско востание, или не знам кај бил. Не знам тамо, појма немам. Ќе ја гледате анкетава, се надевам. Е, тоа ви. Е, па, ја мора некако да го искарам денов, не во полициски участок, али треба да се искара некако денов. И сега, на српски не е лошо да искарам овој, да, не денов да го, не да искарам овој, абе да ти ба мајката, искарам, искарам. Али вие, Бугари, видете ова со Србија, договорете се. Искарам, дали е бугарски или српски збор, договорете се. Оти различно значење има. Многу е зебано Србин ако фати да ве кара, или Македонец да ве искара. Н. Позебано значење има од Грциве што ве искараха во полициски участок, ако земе пример Србин да ве кара, да ве искара, или Македонец да ве искара. Пошто ние, нели, српски свет сме. Ние го знаеме значењето на тој збор. Која Србин ќе ви рече: „Бугари, дај да вас мало искарамо.“ Ајде, ајде на карање сите.